Почитувани граѓани, додека очекуваат последните часови од старата 2018 година, а новата наскоро ни пристигнува, би сакал до сите граѓани, до секој дом во нашата општина, да упатам искрени желби за добро здравје, многу повеќе среќа и благосостојба во наредната 2019 година. Сепак, исто така, ова е време да се потсетиме на годината која ја оставиме зад нас, бидејќи од изминатото можеме многу да научиме, да се пофалиме за сработеното, но и да си ги признаеме недостатоците. Сега, скоро после година и два месеци, откако сум ваш градоначалник, сакам да ви кажам дека јас и општинската администрација работевме одговорно и посветено за подобра отворена општина. Но секогаш може да се направи и повеќе. Вие, граѓаните, тоа го заслужувате, бидејќи јас ја добив довербата од вас. Изминатата година направивме дел од онаа што беше моја визија и ветување пред вас. Ги подобривме условите на урбано живеење во повеќе населени места од нашата општина. Резултатите во повеќе области од посветената работа на локалната самоуправа од изминатата 2018 година се видливи, но општина Босилово со својата местоположба може да се развива и да оди напред со побрзи чекори, со заедничко залагање на сите нас. Драги сограѓани, нека престојните новогодишни и божиќни празници ви донесат лична среќа, добро здравје и благосостојба. Нека ни е честита новата 2019 година.